Особено за малцинствата се значени невладините организации за интеграција на луѓето со посебни потреби во обштеството. Наградата е за веќе постоечката работа за минат труд на невладините организации, со тоа што ќе им дадат презентација, поголема медиумска презентација и начин на кој што можат да се вмрежат и да комуницираат меѓу себе.